Како ја коментирате естрадата и сѐ што се случува на естрадата? Мислам дека е тешко, ако зборуваме за нашава естрада, како индиректен и директен учесник, искрено можам да ти кажам дека јас и се чудам како функционира во однос на тоа како е спонтано организирана. Секогаш има луѓе кои сакаат да се забавуваат, секогаш ќе има уметници, секогаш на некој ќе има поише среќа, некој ќе има помалце. Мене ми е кеф дека, како и да е, некои луѓе го кажуваат тоа што сакаат да го кажат преку естрада. На кој начин и во кој правец и во кој жанр, секој бира. Дали мислите дека јавните личности денеска се во поголема опасност од порано? Како физичка закана, изгледа дека се подостапни. Уствари, изгледа као да можеш да ги најдеш дома, као да можеш да им направиш нешто. Ама мислам дека општото ниво е па подигнато. Сега сите знаеме дека не е модерно да се тепаш. Ако те бива за тепање, има спортови кои што стварно може да биде интересно и дури да има и економска корист.